Почитуван колега, пред се сакам да ви се заблагодарам за репликата. Меѓутоа, ако ме следевте, јас ви кажав дека имам доста искуство. Бев повеќе години градоначалник на општината, понатаму директор на Злетовица и така натаму. Меѓутоа, сакам да ви кажам и пак да потенцирам. Општината Кратово, не само Кратово. Ја не знам, вие, браво, сте изнашле средства и така натаму. Меѓутоа, ние и во оваа ситуација сега, кога немаме кредити, не можеме да ги сервисираме, овај, потребите на локално ниво. А камоли па да земеме да се заборчиме, да земеме кредит. Ако земеме кредит, ја не знам што ќе се случи со општината, тогаш луѓето не може, општината не може да функционира, локалната самоуправа. Затоа ништо не ни преостанува друго ово што го кажав. Ние, овај, сериозни сме и сакаме навистина сериозно да го решиме овој проблем. Без уклучување на владата и помош од владата, ние сами не може да го решиме. Па и да разговараме и со фондови од Европската унија, европските фондови, и со било кој, пак мора да бидат уклучени ресорните министерства. Благодарам.